Во Дневниот центар за деца со посебни потреби во Кочани, кој работи во склоп на Меѓуопштинскиот центар за социјални работи, се одржа трибина со цел запознавање и информирање на граѓаните со формата на згрижување на деца без родители и родителска грижа и други лица во социјален ризик во згрижувачки семејства. Во Кочани и општините што ги покрива центарот, засега се згрижени 14 деца во згрижувачки семејства, а има потреба од поголем број заинтересирани лица кои сакаат да згрижат дете. Затоа, преку ваквите трибини се подига и свеста кај граѓаните за згрижување дете од социјален ризик. Денес имавме одличен повод да ја продолжиме кампањата „На секое дете му е потребно семејство“. Тоа е кампања за деца кои што се без родителска грижа, кампања која што ја води Министерството за труд и социјална политика со поддршка на УНИЦЕФ. Ние како центар, Меѓуопштински центар за социјални работи, сме дел од таа кампања и спроведуваме серија на трибини, која што денес се одржува во Кочани, за утре имаме планирано трибини во Зрновци и Чишиново, Облешево, со цел да ги запознаеме потенцијалните згрижувачи за можностите кои што се нудат преку оваа кампања за згрижување на деца кои што се без родителска грижа. Инаку, Ротари клубот Кочани Виница, како резултат на одличната соработка со центарот, додели пакетчиња на децата што се во згрижувачки семејства, како и на оние од Дневниот центар за деца со посебни потреби, и со тоа им ја честиташе Новата година. Имавме донација за децата од згрижувачките семејства и за оние кои го посетуваат Дневниот центар за лица со интелектуална попреченост. Во духот на дарувањето, Ротари клубот Кочани Виница и оваа година реши да ги одбележи новогодишните празници во соработка со директорот на Центарот за социјални работи, господинот Кирил Ковачев, поделивме новогодишни пакетчиња и сакаме да ги честитаме новогодишните празници, ќе продолжиме во духот на дарувањето и во општина Кочани и во општина Виница и ќе пробаме да се грижиме како и досега во рамките на нашите можности. Благодарение на соработката со клубот Ротари, од клубот од Кочани Виница, остваривме добра соработка и од нив добивме донација, новогодишни пакетчиња за децата кои што се сместени во згрижувачки семејства, а што се под јурисдикција на Меѓуопштинскиот центар за социјални работи Кочани, и за децата сместени во Дневниот центар за деца со интелектуална попреченост. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам на успешната соработка на Ротари клубот, на Билјана Митева, на Орце и на сите останати од Ротари клубот. Во знак на благодарност за одличната соработка, директорот на Центарот за социјални работи Ковачев додели благодарници на Ротари клубот Кочани Виница, како и на медиумите во Кочани. Инаку, во Дневниот центар за деца со посебни потреби засега има пет деца, со интенција оваа бројка да порасне на 12 лица, со цел да се задоволи капацитетот на центарот, додаде Ковачев.